Здраво, ова е 128-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Бакурао на Хулијано Дорнелес и Клебар Мендоса Фильо, во кој станува збор за истоимената местност која се наоѓа во дивината на Бразил, кај што жителите се потресени од починувањето на матриархот на селото. Незината внука Тереса, глумена од Барбара Колен, се враќа во Бакурао за погребот, меѓутоа забележува дека нешто чудно се случува со мештаните. Селото нема вода, животните стампедираат низ улиците, а еден ден селаните се будат и забележуваат дека нивните домови исчезнале од сателитското мапирање. Селаните се подготвуваат да се спротистават на нивниот невидлив непријател. Несомнено дека на почетокот апсурдот е назначаното извозно средство на филмот, во кој Тереса се враќа во родното место пречекана од мртви тела и скршени ковчези насреде автопат. Очудувањето и поигрувањето со перцепцијата само ќе биде интензивирано во текот на филмот со неколкуте ирационални и речиси надреални потвати, како што е течењето на водата од погребалниот ковчег. Бакурао е мултижанровски филм, амалгама од елементи на неовестерн филмот, акциониот трилер, воениот филм, хорор жанрот, субопарната комедија и сатирата. Внимавајте како се вика училиштето во филмот и ќе согледате чија естетика се реферира во делото. Тематските целини кои се начнати во филмот се однесуваат пред се на насилството, кое се наметнува од страна врз Бразил, односно фетишизирањето на архаичното оружје од страна на САД и нивниот супериорен комплекс, меѓутоа и позагрижувачката автодеструкција на државата, односно насилството кое понира од нејзините граници, третманот кон собствените ендемски племиња, социјалната и финансиска поделеност на хипербогатите и ултрасиромашните региони, нестабилноста создадена од политичката корупција и покорниот народ кој го толерирал узурпирањето на Бразил, како и историската нетолеранција во одредени региони на Бразил, што е интерен вековен конфликт, трула одмазда која споро ја нагризува слогата на народот, но сведочи за неговата непокорност. Подкупувањето на народот од корумпираните политичари желни за власт е нешто што не е толку страно за нашето поимање и е подмолна одлика на сите избори кај нас. Не знам само колку може да се купат симпатиите на револтираниот народ и камо одмаздата кон политичарите да беше елоквентна и кај нас. Народот, труен со медикаменти и храна со поминат рок, немоќта ја преточува во алкохолизирање. Меѓутоа забележуваме најразновидни надворешни облици на наблюдување на населението и странци кои се обидуваат да се инфилтрираат за да имаат сознание за мештаните. Избришено е селото од мапата, скратен е пристапот до вода и струја и нема мрежно покритие, постојано се наблюдувани, патиштата се блокирани, што па говори за тактички маневр за една милитантна опресија врз непокорен народ, кој нема намера да ја предаде борбата. Присуството на Удо Кир во секој филм не само што е добредојдено, туку со неговата препознатливост и непредвидлив перформанс, измислен за сомничави ликови кои ги глуми, представува одлично дополнување на делото. Антагонистите доаѓаат од некое хостеловско сценарио на човечко сафари кое функционира во ова дело. Клебар Мендоса Фильо со неговиот продукциски дизајнер и корежисер Хулијано Дорнелес во претходните филмови како Neighboring Sounds и Aquarius го разработуваат комплексното стамбено прашање на главните ликови, односно третманот на нивниот дом од страна на невидливата власт, меѓутоа нивната методичност за поигрување со човечкиот дом ја применуваат и во руралната средина на Бакурао, продолжувајќи ја нишката на филмови во кои заедницата се противи на корумпираното општество и власт. Камерата на Педро Сотеро е во постојана флуктуација, користејќи зумови, снимајќи на дневно светло, меѓутоа сосема оправдливо е што овој филм е снимен анаморфно на филмска лента за да се доловат силните страни на жанровскиот ретро пристап на филмската граматика од 70-тите години на минатиот век.
Наглите резови во монтажата на Едуардо Серано за некого ќе делуваат аматерски, но тука се наменети за провоцирање на вниманието на гледачот, збогатувајќи ја приказната со дигресии и тиради со цел да се зачини ритамот на филмот. Сепак да се раководи со диверзитетот на чинители на најразновидната жанровска промениенција и да не се создаде општ неконтролиран хаос, секако дека заслужува пофалба човекот кој умее да се справи со најконтроверзните модерни бразилски филмови, како што се одличните Neon Bull и Divine Love. За пофалба е употребата на специјалните практични ефекти, при што често забележуваме декор од мртви тела во филмот и истрели, а насилниот карактер на филмот е демонстриран со убиствата на децата и прекажувањето на снав походот на герилите од селото. Истото не можам да го кажам и за мизерните визуелни ефекти. Музиката на Матеуш Алвес и Томаш Алвес Соуса скоро и да нема удел во делото, освен во транзиционите кадри, се до мигот кога се изведува кавоера и експлодира одличен ретровев, меѓутоа диегетскиот блузер со својата гитара знае да украде неколку хубави кадри во филмот. Филмот својата премиера ја имаше во официјалната конкуренција на минатогодишното издание на Канскиот филмски фестивал, кај што заедно со Les Miserables ја делеше наградата од жирито, што беше одлична одскочна даска да го прошета целиот свет, играјќи на филмските фестивали во Сиднеј, Минхен, Одеса, Сараево, Тиф, Хелсинки, Лондон, Сиджес, AFI, Гетеборг, закитувајќи се со награди за режија и кинематографија, и на артхаус фестивалите како во Минхен и на жанровските фестивали како во Сиджес. Кинолорбер ги откупи правата за дистрибуирање на филмот, искористувајќи ја неговата жанровска позадина како предуслов да го вброи на листата на нивните модерни класици. Филмот имаше тешка борба за да стане представник на Бразил за интернационален Оскар, затоа што силен конкурент беше Invisible Life, кој на крај ја представуваше неуспешно државата, изборувајќи се за таа чест затоа што е убаво снимена изветреана мелодрама, која ригорозната бразилска власт сметаше дека подостојно ќе ја представи државата од еден социјално ангажиран жанровски филм, а за разлика од него Invisible Life не успеа да се најде ниту на декемвриската листа, а не пак да добие номинација за Оскар. Недостатоците на буџетот, намерната неспретност и пренатрупаност се забележува во финалниот продукт, кој се претвора во турлитава која е на работ на експлодирање и себе пародизирање, третирајќи закрвеност на протагонисти и антагонисти, која можеше повешто да биде избалансирана и составена на техничко рамниште. Ова е мултижанровски филм за едно бразилско село кое се наоѓа под милитантна опресија, меѓутоа неговите мештани не се ни свесни дека се плен на вооружени сили, кои постојано ги наблюдуваат, кратејќи им ги ресурсите. Филмот има силна ангажирана социокритичка девиза против примената на оружје и социјалната поделба во Бразил. Леоне, Карпентер, Жодоровски и Куросава се присутни во овој филм. Култно дело кое ќе биде откриено од идните поколенија, кои ќе имаат поголема почит за филмот за разлика од нас и помали предрасуди во поглед на жанровската кинематографија. Ако морам да го евалуирам, тогаш Бакурао од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 128-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица и благодарам за вниманието. Поздрав!